Само ќе потврдам дека вчера имаше средба на која што е договорено разговорите не за специјалното јавно обвинителство, туку за законот, предлог законот за јавно обвинителскиот систем, да колку што е можно се движат во рамките на разговорите, а тие разговори да не бидат целосно пренесувани во јавност, односно да не се води медиумска битка помеѓу преговарачките групи, бидејќи тоа не носи добро и напредок во разговорите, односно исто како што и претходно за реформските закони кога ги водеше Оливер Спасовски за безбедносните законите од безбедносното прашање, да се направи еден амбиент во кој што навистина работните групи ќе се посветат на предлог текстот, а не на медиумска борба. Така што не би влегувал во коментари за тоа до каде е текстот и каков е текстот, разговорите течат, се во насока да се постигне квалитетен, издржан предлог законски текст, поддржан од опозицијата во рамки на долготрено решение за јавно обвинителскиот систем во Република Македонија. Законот не е на ВМРО и на СДС, само законот е за сите граѓани. Преговарачките групи помеѓу опозицијата и власта поподготвуваат предлог текстот за законот за јавно обвинителскиот систем.